Подобрени се условите за престој на туристите во сместувачкиот дел на градската бања Кешовица, која е дел од Штипското јавно предпријатие ИСАР. Раководителот на работната единица бања Кешовица Димитар Тушев вели дека после 40 години обновен инвентарот во собите во кои престојуваат гостите кои ја користат лековитата вода на бањата Кешовица. Па после 40 години работната единица Кежовица, односно јавното предпријатие ИСАР, за прв пат донесе нови душици, нова постелина и после 15 години прв пат го обелевме просторот кај што се сместени гостите. Исто така, овие денови треба да стасат нови шкафчиња кои ги нема во нашите соби, комарници за заштита на гостите од комарци. Тушев забележа дека поради неквалитетното реновирање на машкиот дел од градската бања Кежовица предходно, повторно е извршена санација на плочките, исто така поставени се и пристапни огради за инвалиди. Понатаму имаме реновирано, а после две години од реновирањето на машкиот дел, ние во голем дел пак ја реновиравме бањата Кежовица во машкиот дел. Што е инвестирано во машкиот дел? Во машкиот дел, бидејќи не е квалитетно извршена таа адаптација, односно тоа реновирање, ние едно 50 нови плочки донесовме и во најбрз рок, во два дена, го тоа извршивме. По барање на нашите клиенти кои се овде сместени, направивме пристапен дел за инвалидизирани лица. Штипската бања Кежовица останува да биде атрактивно место за бањско лекување и рекреација. Овде има гости од сите градови на Македонија. Некои редовно се овде. Јас се многу благодарен од бања Кежовица, благодарен сам од персонало, како прво, благодарен сам. Сега се условите, бројден, петка, па преко 20 години сам тука. Преко 20 години, како сме тука и многу сме задоволни и персонало и бањата и мислам, се е убаво, се е по-добро, нормално. Те ти викам, од пред 20 години тоа е, знае се, се било по-сиромашно и за се, а сега још по-убаво. Благодет има ли? Има, како нема, има благодет, ако нема, нема да доведеме. Јас 10 години, како сум пензионерка, доведам секоја година, ефективно од бањата. Реновирано е, подобрено, се е добро, се е убаво. Тушев најави дека и во идниот период следуваат нови обновувања и реконструкции во Штипската бања Кежовица, а цената за користење на бањските благодети останува иста.